Годината е 1995. Време на нестабилна валута и ниска доверба во банкарскиот систем. Пазарот бара визија, храброст, нов почеток. Тогаш, Комерцијална банка прави лидерски чекор и ги воведува платежните картички. Чин што засекогаш ќе го промени начинот на плаќање и ќе придонесе за намалување на неформалната економија во земјата. Во декември 1995 година, банката ја издава првата меѓународно брендирана кредитна картичка во земјата од брендот Mastercard, а е наменета за користење во странство. Следуваат уште многу новитети. Во февруари 1996 година, банката го инсталира првиот ПОС терминал во хотел во Скопје, како и првиот банкомат. Хотелите, рестораните и рент-а-кар агенциите први го препознаваат потенцијалот на безготовинското плаќање, поттикнати од потребите на странските туристи. Сепак, вредно е да се истакне дека граѓаните многу побрзо ги присвоија картичките како инструмент за плаќање, со што и трговците постапно ги прифатија. Еден месец подоцна, во март 1996 година, е издадена и првата Mastercard картичка за домашна употреба. Интересот за оваа картичка е огромен и таа останува во употреба цели 15 години. Во 1999 година, Комерцијална банка ја издава првата бизнис кредитна картичка, повторно од брендот Mastercard. А од 2007 година, кога чековите се повлекуваат од употреба, платежните картички стануваат секојдневие. Бројките го потврдуваат растот. Од 5125 картички во 2002 година, на 244.000 во 2012, до 300.000 издадени картички во 2026 година. Платежната инфраструктура расте заедно со масовноста и довербата. Од 100 ПОС терминали и осум банкомати во периодот 1995-2000, денес мрежата на Комерцијална банка брои повеќе од 9300 ПОС терминали и речиси 190 банкомати. Комерцијална банка прва постави камери на банкоматите. Прва организираше наградна игра за корисниците на платежни картички. А во 2018 година, прва во Македонија и во регионот, воведе дигитализирана картичка преку Android платформата, која беше достапна во мобилната апликација Компеј. Во 2024 година следува уште еден новитет: тактилни платежни картички со цел лицата со оштетен вид да имаат еднаков пристап до финансиските услуги. Лидерството не е само во бројките и во растот. Лидерството е и во постојаната иновација и во поместувањето на границите. Денес, визијата што започна со првата Mastercard картичка издадена од Комерцијална банка во Македонија, се пресликува во секојдневието на сите граѓани. Картичките станаа стандард во земјата и денес се во употреба без малку 2 милиони платежни картички. Од нив, повеќе од 250.000 картички се дигитализирани и се користат за мобилни плаќања. Над 1,5 милиони платежни сметки имаат пристап на дигитално банкарство. Преку две третини од нив поминале дигитални банкарски трансакции. Над 16.000 трговци прифаќаат плаќање со картички. Mastercard картичките од Комерцијална банка за корисникот значат многу повеќе од само инструмент за плаќање. Тие носат бесценети привилегии и искуство. И тоа искуство преминува во нова ера со целосно дигитална картичка, затоа што иднината на плаќањата веќе започна.